Помеѓу 50 и 70 најзапалени фанови на Бајерн Минхен спроведуваат нова традиција на заедничко собирање и следење на натпреварите на омилениот клуб во некои од градовите низ Македонија. Атмосферата што ја создаваат е специфична, со доминација на боите на клубот, знамења, дресови, шалови и капи. Велат дека се чувствуваат извонредно, како да се на натпревар. Кочани и хотелот Градче вчера вечер беа домаќини на Бајерновите фанови, кои веруваат дека на тој начин му помагаат на клубот да остварува резултати какви што посакуваат. Синоќа тие и се радуваа на победата против Олимпијакос во Атина, каде Бајерн славеше со убедливи 3:0. Инаку користа од вакви собирања е повеќекратна, бидејќи им овозможува на младите навивачи да ги запознаваат градовите домаќини на средбите и да го зголемуваат бројот на нови фанови, што е уште еден доказ дека фудбалот зближува.